Земјоделците никако да попуштат. За 7 дена штипските пожарникари гаснале преку 20 пожари предизвикани од запалени стрништа и оган излезен од контрола. Ваквата слика последниов месец се повторува секојдневно, но досега ниту еден земјоделец ниту е казнет, ниту е предупреден. Се се сведува само на чекање на нивна добра волја и совест и на апелите на пожарникарите. Апелот би бил едноставен, значи да се внимава на како се работи, односно при работа на теренот, посебно сега со активностите земјоделски при орењето на нивите, земјоделците имаат обичај да палат стрништа, па тие стрништа излезат од контрола и доваѓа до зголемен број на пожари. Состојбата е идентична во сите општини во регионот, а најалармантна е во Чешиново Облешево. Таму минатата недела стрништата пожарникарите на терен ги извадеа дури 70 пати. Ова беше причината градоначалникот јавно да побара од државните инспектори да си ја вршат работата на терен. Ова е веќе недопустливо и дека покрај тоа што ние како локална самоуправа ќе ги презимаме навистина сите мерки што ни стојат на располагање, дека надлежните инспекциски служби мора да си одиграат својата улога, во спротивно нема потреба да седат во канцелариите. 65 пожари, имаме шест пријави. Само по Чешиново Облешево, а се на се шест пријави. И по една недела од повикот на Илиев, се уште нема извештај од евентуални инспекциски контроли на терен, а стрништата горат на сите страни.